почитуван председател на Собранието на Република Македонија, почитувани пратеници, почитувани медиуми. Кризата со парното и генерално со енергенсите отприлика изгледа вака. 2021 година имаме пад на гасот, затоа што имаме последици од COVID-19 кризата, помали побарувачки и цената константно паѓа до 6 месец. Од 6 месец светската економија почнува да закрепнува и почнува да се купуваат големи количини на газ, и тука веќе е јасен трендот на големо зголемување на цената на гасот. Тука требаше да реагира владата, тука требаше да се постави кризна состојба со целата енергија. Наместо тоа, владата на Социјалдемократскиот сојуз и на ДУИ одеше на избори, локални избори, all-in, се или ништо. И тука ја утнавме работата. 17.10. избори, резултати, глумење едно лудило за прогласување на кризна состојба и денес сме тука каде што сме. Цената на гасот е енормно висока. Што и да направите веќе? Ситуацијата е отидена во катастрофа. Разговараме за топлинска енергија, промашен ви е насловот, почитувани пратеници, почитувани представници од владата. Главниот момент на оваа криза е проблемот со природниот газ и неговата цена, не со топлинската енергија. Неопходно беше да се прогласи криза со снабдувањето со газ и со цените на гасот на светските берзи. И тоа требаше да се направи благовремено, 6 месец, 7 месец 2021 година. Само во таа ситуација државата ќе можеше да набави газ по реални цени кои може да ги издржи државата и стопанството, затоа што знаеме дека на пазарот имате два типа на договори. Долгорочни, кои се многу по-пријатни, по-благопријатни, изнесуваат $300 по нормален метар кубен, и берзански цени кои се во моментот $1.300 по нормален метар кубен за 1000 кубика. Тоа го промаши владата на Социјалдемократскиот сојуз и сега веќе е касно. Касно е затоа што владата мораше да ги заштити граѓаните, меѓутоа мораше да ги заштити и општините и сите институции, пред се мораше да го заштити македонското стопанство. Сите посакуваме конкуренција и можност Македонија да се снабди со газ од алтернативни извори. Проектот Александрополус, министерот Крешни тука го најавува како успех, денес да почне да се гради, минимум за 5 до 7 години ќе протече првиот газ. Што зборува почитуваниот министер? Дали има представа? Или само сладки зборови за јавноста дека нешто ќе правиме? Нашата ситуација е едноставна. Имаме само една цевка на газ и тоа е Газпром. Владата мораше да направи резервација на газ навремено со конкретни договори, како што го направија многу држави. Владата ги испушти сите можни механизми. Во моментот ниту Газпром нема резерви на газ, соодветно да може да ги пласира на пазарот. Тоа е проблемот. Што е страшното во оваа криза? Не е топлинска криза, реков, кризата е за газ. Кризата, ни повеќе ни помалку, представува вовед во нова криза. Запамнејте ми го зборот. На нас ни следува економска криза. Вака оставени, стопанствениците, фирмите ќе крахират. Владата не смее вака да се однесува кон македонското стопанство. Без фирми, без производ, без големување на бруто домашниот производ, државата ќе колабира.
Бидете свесни дека ова што го правите е вовед во економска криза. Најопасното сценарио. Сите останати кризи се гола вода за ова што ќе ни следува. Економската криза за Македонија е секогаш и државна криза. Овде морате да покажете државотворност. Морате да воведете нови правила, криза на снабдување со газ и да се помогне на македонското стопанство. Во спротивно, државата оди во многу несакано сценарио. Сега ќе ви дадам и доказ зошто. Сите зборувавме. Знаете ли за кои пари станува збор? Министерот знае, знаат и од владата. Кризата со газот, ни повеќе, ни помалку, ќе ја кошта државата за една година пола милиарда, 500 милиона евра. Не е битно кој ќе ги плати тие пари. Дали граѓаните, дали владата, дали стопанствениците. Тоа е проблем за државата. Проблемот со електрична енергија. Најмалку разлика во цени од 50 евра мегават до 250 евра по мегават. Државата годишно ќе ја кошта минимум 1 милиарда евра. Затоа што ние прво немаме 4000 гигавати од каде да ги произведеме. По овие цени, ако купуваме, трошиме милиарда за струја. Уште 200 до 500 милиона евра е ова што го прави циркузијадата владата на годишно ниво. Се сума сумаром се 2 милиарди евра на годишно ниво. Минимум 6 месеци ќе трае кризата. Тоа е 1 милиарда силен удар за државата Република Македонија. Владата си игра криенка, дел ќе платат граѓаните, дел ќе плате владата, најголем дел ќе платат стопанствениците. Многу грешно сценарио. Стопанството е во криза од ковидот. Овие трошоци за енергија ќе значат смрт за македонската економија. Ова е несериозен пристап. Ова мора да го разгледа владата, економскиот тим, премиерот, било кој во државата. На крај краишта и ние како парламент. Затоа што влегуваме во економска криза, во државна криза, од која нема излез. Залудно е јас тука да кажувам кој грешеше. Грешеше регулаторна комисија. Беслимовски не е толку глуп човек. На секоја трета реплика вика јас имам дописи до владата, имам дописи до владата. Малку, ако сака да преформулирате, затоа што навистина тоа е навреда. Добронамерно беше. Не сакав да го навредам, туку да кажам дека не, е баш паметен човек. го навредите вие. Затоа да преформулирате некако реченицата. Сакам да кажам дека знае проблематиката. И свесно веќе ги префрла работите кон владата, знаејќи име одговорност. Милиарда е во прашање, луѓе. Неспособност на владата за 2-3 месеци да ги скрие слабостите за изборите, и тоа локални избори, се доведовме во ситуација 1 милиарда да загубиме. Какви капитални инвестиции, какви инвестиции во образование, кога ќе нема тие пари сега веќе во државата. Ќе ги дадеме за енергија. Тоа се сериозни проблеми за кои еден ден ќе мора да има одговорност. Се е закаснато во оваа држава, меѓутоа, и сега да се свестите, првото што треба да направите е да му помогнете на македонското стопанство. Затоа што работејќи излезат од контрола. Благодарам. Има збор пратеничката